Цветанка Христова, позната на ЦЦ, за сите наш кои се занимаваме помалку со корпоративен пиар. Ви благодарам што дојдовте. Оно што ме интересира е перманентната активност на Тинекс околу и личните на Тодорович, а и корпоративните за своевидно филантропство. И тоа на две нивоа. Пораки и грижа за гладните, и особено за децата со посебни потреби, и потоа за децата без родители. Дали е тоа концепт кој се оформува или е оформен, а само го ширите? Најпрво благодарам за поканата. Тинекс е добро позната компанија која што веќе обстојува 24 години на пазарот и сметаме дека сме лидер во оној дел кој што го работиме. Паралелно со развојот на компанијата се негува филантропскиот дух кој што го има компанијата на чело со собственикот господинот Владимир Тодоровиќ, и тоа е еден многу добар пример за сите нас како вработени да го следиме низ сите овие години и постојано да сме активни за помош на оние на кои што им е најпотребна. Затоа што една компанија не се мери за успешна само според тоа колку промет и колку профит прави или на крај на годината, туку се смета за успешна и колку таа враќа назад во заедницата во која што живееме. Така да... Тоа е влијание двојно. И на фирмата кон своите потрошувачи, и особено на одреден начин на потикнувањето на потрошувачите да ја свата таа идеја на својовидна хуманистичка солидарност. Апсолутно. Јас секогаш кажувам дека Тинекс е одличен пример и за сите останати големи компании, без разлика дали се домашни или странски, кои што работат тука на територијата на Република Македонија, максимално да се посветат на тој филантропски дел на работење и секогаш да одвојуваат, значи планирајќи го годишниот буџет, да одвојуваат еден дел, затоа што навистина ние сме тие кои што можеме да дадеме допринос. Што Тинекс ќе направи во наредниот период, вклучувајќи ова денешна акција на Денот на гладните, во која има два фрапантни податока дека во Македонија и јадници тони се фрла храна, а истовремено имаме и прилично гладни, некаде некоја се смета и до, речиси, половина, што е една третина од активното население. Што вие правите? Со цел да ги обединиме сите хумани акции кои што ги правиме низ годините, ја направивме платформата Тинекс ти и јас во 2012 година и рековме дека се што ќе превземеме како активност ќе иде преку таа платформа. Таа има оригинален начин на финансирање, затоа што еден дел од тие пари се средствата кои што ги средствата кои што ги добиваме од наплата на кесите во нашите маркети, а другите средства се лични на компанијата и се создава буџет од некои 250.000 евра на годишно ниво кој што ги наменуваме за овие потреби. Еден од тие проекти... се наменете за граѓанските асоцијации или вие директно ги инфузирате за задоволување на социјалните потреби на граѓаните? Значи, тука се спонзорства на спортски клубови, манифестации, во едно поддршка на низа институции, школи, така натака, клиники, секаде онаму каде што е потребно. На годишно ниво правиме состанок менеджмент и велиме оваа година треба да издвоиме толку и толку средства и ќе ги намениме. Имаме адхок донации, кога, како што се случи, например, кога беа поплавите, кога мораме веднаш да реагираме и секогаш се најдовме во пресрет на тие потреби, а имаме и однапред испланирани акции. Денес, по повод 16. октомври, Денот на гладта, ги поддржуваме активностите кои што ги превзема организацијата Мрдни со прст и Нахрани 10.000, така што во текот на денот во 10 наши објекти ќе бидат поставени пунктови каде што сите хумани граѓани ќе можат покрај нивните потребни секојдневни да купат за дома, да купат и производи кои што ќе ги наменат за сите оние на кои што им е потребно. За жал, статистиката покажува дека околу половина милион граѓани се со еден оброк дневно и тоа е навистина поразително. Во овој социјално солидарен пакет на Тинекс, карактеристичен е меѓу другото и аспектот на грижата за децата со посебни потреби. И особено во еден период имавте прилично активна акција на вработување на децата без родители. Таа акција продолжува, како таа ќе се манифестира? Апсолутно. Значи, во 2004 година... Се омажили, сте оженили некоја децата што ги примивте на работа?
Сигурно, верувам. Значи, ние сме големо семејство кое што броја околу 1400 вработени, така да и тој момент се случува меѓу нас, затоа што и секогаш кажувам дека функционираме како едно големо семејство. Во 2004 година Тинекс подпиша меморандум за соработка со Домот за деца без родители 11 октомври. Така што секое дете кое ќе наполни 18 години има право да избере дали сака да го проложи своето школување или пак да добие можност за вработување во Тинекс. Тоа се уште важи и во моментов со гордост можам да кажам дека имаме 20 штетеници на Дома за деца без родители кои што работат активно во нашата компанија. Па не верувам дека имате трема, да ви кажам право, ме назборевте во многу сегменти. Добро, сега веќе почнувам да се опознавате. Познавајќи материјата. Сега, вие молчите, јас ќе зборувам. Добре. Јас правев една телевизиска репортажа за една учителка Угјум во селата во Старо Ногоричане Кумановска. Учителка која се занимава само со 5 ученици, со, од кои 3 со посебни потреби. Мојот пријател Владо Тодорович ја гледал репортажата и ми се јавува вечерта и ми вика: "Чом, дај ми телефон од учителката", јас му давам, и се јавува другиот ден и ми вика: "Слушај, јас и се јавив и велам, имате од мене 30.000 денари, одите во Тинекс, што сакате, подигнете се." А таа го прашува: "За кого тоа? Што треба да купам за децата?" И вика: "Тој тип на луѓе за мене се обсесија да бидам со нив." И морам да признам дека и гестот негов беше прилично активен, што се разбира, не му создава ореол на еден бизнисмен од негов тип дека се грижи максимално, но во секој случај тоа е минијатура која зборува за карактер повеќе. И во тоа е големината на човек. Сега за тоа што Тинекс е. Има една работа која сакам да излезам од матрицата на сиромашните. Тинекс има една перцепција дека треба да понуди за богатите или да понуди нешто што е специјалитет. Зошто мислам дека широката потрошувачка е една, а ексклузивната е сосема друга. Таа динамика ќе ја задржите? Апсолутно. Како? Значи, отворивме деликатесен маркет во 2016 година, каде што може да ги најдете најлуксузните производи од целиот свет. Сега, како новина, направивме деликатесен магазин, каде што сакаме да ги едуцираме сите луѓе, значи и оние побогатите, кои што може да си дозволат такви специјалитети, што значи тоа и како да го применат во секојдневниот живот, а понатаму планираме и овој тип на супермаркети, на овој тип на деликатесни продавници да го прошириме. И благодарам многу, тоа беше Цветанка Христова од компанијата Тинекс. За неа, со неа бренд директор на Тинекс, со неа разговаравме околу континуираните филантропски акции на компанијата и на нејзиниот собственик. Благодарам уште еднаш. До следниот мој соговорник, малку пиар за нашата програма, потоа очекувате го разговорот со Борис Секирарски, метеоролог, кој денове патентираше еден иновативен проект, што значи смарт проект, да водиме сметка каде, кога и колку ќе падне дошт. И благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Сите информации и факти што досега беа скриени, се она што другите го премолчуваа или не беа доволно храбри да го истражат. Бегство од правда, злоупотреба на моќ, судски лавиринти, криминал и нерешени убиства. Еден ТВ ќе ви ги обезбеди одговорите што секогаш сте ги барале. Наскоро, Македонски инсайдер на Еден ТВ. Вечерва. Не пропуштајте ја новата епизода од серијата која ја освои публиката. 20 часот и 30 минути. Историската приказна. Екатерина Велика. Од понеделник до петок, 17 часот и 45 минути.
Гледајте го забавното шоу «Возење со Вучић». Репризно издание, наредниот ден во 11 часот. Не пропуштајте «Возење со Вучић».Новата сезона на 1ТВ ке гледате. Ексклузивно ви го враќаме ексклузив во вашиот дом. Најновите скандали, трачеви и афери поврзани со јавните фаци ги знаете токму овде. Животот на познатите, нивниот лайфстайл и кариери во наши раце. Дознајте ги на ексклузивните вести во ексклузив секој работен ден на 1ТВ. Бидете со нас.